Добар ден! Дневник 1 на О2, а во него? Бурна седница на градскиот совет. Советниците со спротиставени ставови за точките од дневниот ред, за плаошник, студенчишко блато и електричната енергија во основното училиште Григор Прличев. На собраниска седница пак денеска, посветена на пратеничките прашања, прашање за автопатот Охрид-Кичево. Вице-премиерот Владимир Пешевски отворено зборуваше за изборот на изведувачот и цената за истиот. Објавен јавниот повик од ИПАРТ програмата за земјоделците. Денеска е 27 март, меѓународен ден на театарот. Народниот театар од Охрид го чествува овој ден со богата програма. Со какви играчки треба да играат дечињата? Мозочниот удар е трета пак причина за смртност во светот, вели специјалист невролог Маја Божиновска-Смичевска. Во дневников и избор на вестите од светот и спортот. Гледајте не! Темите за урбанизацијата на Плаошник и студенчишко блато причина за нови препукувања во градскиот совет. Преговаравме за намалување на цената на автопатите кои се од корист за народот, вели вице-премиерот Пешевски. Страшна експлозија на Менхетен, се сруши зграда, десетина повредени. Побурна расправа на 38-та седница на Советот на Општина Охрид. Беше усвоен предлог заклучок за усвојување на информацијата за реализација на деталниот урбанистички план кај локалитетот Плаошник. Советникот од ЛДП Дејан Блажевски рече дека останува отворено прашањето кој гради на Плаошник, на што градоначалникот Никола Бакрачевски со став дека сегашната опозиција кога започна проектот за Плаошник го поддржа проектот. Директорката на Националната останува Завод за заштита на културните споменици и Националниот музеј Охрид Тања Паскали Бунташевска рече дека просторот на Плаошник е доволно истражен и нема никакво сквернавење. Усвоен предлог за клучокот за усвојување на информацијата за реализација на деталниот урбанистички план кај локалитетот Плаошник на денешната 38-ма седница на Советот на Општина Охрид. Советникот од опозицијата Дејан Блажевски рече дека кога станува збор за Плаошник, ингеренциите се однесуваат на Министерот за транспорт и врски Милеана Киевски, како и Министерката за култура Елизабета Камчевска-Милеска, кои биле поканети на седницата, но не се појавиле. Еден од најглавните луѓе во овој град кога се има предвид кој е татко на градот, односно градоначалникот Бакрачевски, освен крајно политичко експозе, не видовме никаква релевантна информација за тоа што станува со Плаошник и како сето тоа ќе се одрази на Охрид. Останува отворено прашањето кој гради на Плаошник од аспект дека Охрид никако не смее да си дозволи да го изгуби својот автентичен лик, додава Блажевски. Градоначалникот Никола Бакрачевски рече дека национална институција може и не мора да одговори на повикот да присуствува на седницата и да дава одговори. Но кога се има во предвид донесувањето на локална урбанистичка планска документација за Плаошник, сите многу добро знаеме каков беше ставот на опозицијата кога почна да се гради на Плаошник, а каков е сега. Да почекаме времето да покаже дали градбата на комплексот Плаошник е оправдана или не, кога ќе биде завршена и кога за тоа ќе се изјаснат не само граѓаните на Македонија, туку и сите оние кои што во иднина ќе го посетуваат Плаошник. Директорката на Националната установа Завод за заштита на културните споменици и Националниот музеј Охрид, Тања Паскали Бунташевска, рече дека најодговорно тврди дека она што се гради на Плаошник нема да ја наруши ниту автентичноста, ниту силуетата, ниту визурата на Плаошник. Чи истражени се сите слоеви, формиран е одбор кој што направил проект на програма, изработени се проекти по сите законски прописи. Значи, со донесување на одлука, со усвојување на локална урбанистичка документација, со изработка на проекти врз основа на таа документација, добивање на конзерваторско одобрение и добивање на одобрение за градење. Таа додава дека и ден денес, се што се работи врз основа на таа планска документација која е законски усвоена. Да се изнајде најдоброто решение кога станува збор за проектот кој се однесува на студенчишко блато. Е тоа што денес советниците од опозицијата го побараа. Оваа точка која на дневен ред беше ставена токму по барање на опозицијата, ја предизвика и бурната расправа. Од општината децидни дека се што е поврзано со студенчишкото блато се работи со огромно внимание и вклучени се врвни експерти во изработката на физибилити студијата.
Дискусијата за студенчишкото блато е една од точките која предизвика бурна расправа на денешната седница. Координаторот на СДСМ Јован Стојановски истакна дека оваа точка која е ставена по нивно барање на дневен ред е за доброто на Охрид и на сите граѓани. Тој додаде дека тие бараат да се вклучат сите надлежни институции и експерти, да се изработи студија по која ќе се знае што е останато од блатото и што треба да се зачува. Ние исклучиво тоа ни беше целта да се направи студија, да се онаа која што ето и владата на Република Македонија ќе ја прифати, да се знаат точно кои се границите на студенчишкото блато, она што ќе е прва зона, да биде прогласено и за споменик на природата. Секретарот Димитар Спасиски истакна дека оваа точка е ставена на дневен ред токму за да се дискутира и да се изнајде најдоброто можно решение. Тој додаде дека студенчишкото блато со години наназад е деградирано и дека е донесено до оваа состојба, но она што е важен момент е дека ние имаме вклучено експерти и детално ќе се разгледува проектот кој се однесува за студенчишкото блато, истакна секретарот на општината. Како одговорна локална самоуправа со помош на експерти од областа да размислуваме за соодветен начин за изградба на блато на тој дел од градот. Што тоа значи? Тоа значи дека со постапката за измена на генералниот урбанистички план, ние сме предвиделе на тој дел дека на определен простор може да се разговара за подигнување на блато функционално. Спасиски истакна дека општината и локалната самоуправа сите проекти кои ги носи, а истите се однесуваат за Охрид и Охриѓани, за животната средина и екологијата, секога се стремат да го изнајдат најдоброто можно решение. Впрочем, така ќе биде и во овој случај со студенчишкото блато, потенцираше секретарот на општината. Долгот кој основното општинско училиште Григор Прличев го има кон Евана, ке го исплати Општина Охрид со финансиски средства од блок дотација наменета за образование. И опозицијата смета дека кога станува збор за ученици од нашиот град, мора на прво место да ни е нивното добро и се согласува со тоа долгот да биде подмирен, со цел да се тргне опасноста од исклучување на електричната енергија во ова училиште. Основното општинско училиште Григор Прличев повторно има проблем со блокираната сметка и долгот кон Евана. Токму заради блокираната сметка, ова училиште не е во можност да го подмири долгот. Оваа точка денес беше ставена на дневен ред на седницата на Општина Охрид со цел да се исплати долгот. Координаторот од СДСМ Јован Стојановски истакна дека и опозицијата смета дека долгот мора да се подмири и на прво место да се стават учениците во ова училиште. Станува збор за износ од 400.000, не сакам тука да креаваме политички тензии и политички притисоци, затоа што се работи сепак за 1000 деца наши кои што учат во Општина Охрид. И секретарот на Општината Димитар Спасиски истакна дека проблемот кој го има основното Општинско училиште е повторно актуелен и се работи на негово целосно решавање во однос на блокираната сметка. За да се тргне опасноста од исклучување на електричната енергија во Григор Прличев, првиот човек на градов, кој е и основач на ова училиште, одлучи долгот да се подмири со финансиски средства од блок дотација. Со ова одлука ќе овозможиме исплата на средствата кои што во моментов се во висина од 403.018 денари кон Евана Македонија, се со цел да ја оттргнеме опомената за исклучување на училиштето од напојувањето со електрична енергија. Секретарот Спасиски истакна дека проблемот со блокираната сметка ќе продолжи и во иднина да се решава и дека се што е до локалната самоуправа ќе биде преземено за еднаш да се реши овој горлив проблем со кој училиштето се бори со години наназад. Инаку, денеска имаше бурна расправа на 38-та седница на Советот на Општина Охрид. Меѓу 46 точки на дневен ред, најмногу расправа предизвикаа точките кои се однесуваа на плаошник и урбанизацијата на локалитетот Студенчишко блато. Советниците денеска расправаа и за точките кои се однесуваат на изборот на јавното приватно партнерство за јавното осветлување на Општина Охрид, како и планот за управување со отпад на Општина Охрид за 2015 година. На дневен ред на 38-та седница на Совет на Општина Охрид имаше 46 точки. Најмногу интерес привлекоа првите две кои се однесуваат на урбанистичкиот план за локалитетот Плаушник и урбанизацијата на локалитетот Студенчишко блато, кои беа одложени од минатата седница и по предлог на опозицијата ставени на дневен ред на оваа седница. На дневен ред и точките кои се однесуваат на изборот на јавното приватно партнерство за јавното осветлување на Општина Охрид, долгот на основното училиште Григор Прличев кон Евана, како и планот за управување со отпад на
на Обштина Охрид за 2015 година. Од опозицијата беше побарано измени во точките на дневниот ред со предлогот како приоритет да се стави точката за јавното приватно партнерство за осветлување подреден број 3, што беше и прифатено. Секретарот на Обштината Димитар Спасески побари мали измени во формулирањето на делови од точките 7 и 41, што исто така беше прифатено. Останатите точки од дневниот ред се однесуваат на урбанистичко-плански документации. Во преговорите за изградбата на автопатите до Штип и Охрид се преговараше и цената, но и огромен број на други технички детали кои што се многу важни. Ова го изјави вице-премиерот Владимир Пешевски на пратеничко прашање од Лилјана Затуровска од ВМРО-ДПМНЕ, а во врска со обвинувањата од СДСМ изнесени на пресконференцијата. Пешевски истакна дека целта на СДСМ е да се нападне и омаловажи проект кој што е со огромно значење за државата, проектот кој што го поздравија и граѓаните и бизнис секторот. Вице-премиерот Владимир Пешевски на пратеничко прашање о Лилјана Затуровска од ВМРО-ДПМНЕ е во врска со обвинувањата од СДСМ изнесени на пресконференција, нагласи дека во преговорите за изградбата на автопатите до Штип и Охрид се преговараше и цената, но и огромен број на други технички детали кои што се многу важни, обврски за користење на локални компании, локални вработени и локални материјали, за што успеале да постигнат одлични услови. Во овој дел е постигна најдобар договор од сите држави во регионот, со тоа што над 70% од вредноста на автопатот останува во Македонија кај македонските компании и работници. Вице-премиерот потенцираше дека изборот на компанијата која што ќе ги гради автопатиштата е базиран на ратификуван меѓународен договор помеѓу Република Кина и Република Македонија. Во процесот на преговори бевме вклучени јас и Милена Киевски, министерот Милена Киевски, но имавме консултации и се разбили со сите други релевантни институции, најмалку десетина. Ние ги напројавме кога беше пресконференцијата, вклучително имавме консултации се разбили со премиерот. Консултациите беа вршени со намера и насока да се постигне што пониска цена, значи за спуштање на цената и за ништо друго. Се друго да се представи како нешто друго, освен како постапки за спуштање на цената, е навистина обид за тешка манипулација. Тој додаде дека во процесот на преговори кој што вели е многу долг и комплициран, има голем број консултации и анализи, а се разбира и тактики и техники во самите преговори. Дел од користењето на тие техники и тактики и како да се дојде до што пониска цена. Во еден момент се сугерира на компаниите со кој чекор да намалуваат цената во фазата на преговори. И од кога беше постигната горна цена, значи на двете компании беше доден дополнителен рок во кој што има дискреција да спушта цената и под ова ниво и да достават конечна понуда. Беше одбрана најниската понудена цена, за која што слободно можам да кажам дека е меѓу најниските во Европа. Според Пешевски, очигледно како што самата опозиција призна, се работи за монтирани, креирани и сечени разговори, чија веродостојност не е потврдена. Јасно е дека се она што го прави опозицијата излегува вон законските рамки. Исто така, јасно е дека целта е да се нападне и омаловажи проект кој што е со огромно значење за државата, проект кој што го поздравија и граѓаните и бизнис секторот. Страшна експлозија на Менхетен, се сруши зграда. Причина за несреќата била експлозија на газ што предизвикала пожар и уривање на првите неколку спратови. Младиот копилот пак Андрес Лубиц најверојатно минувал низ лична криза во моментот на стравотната авионска несреќа над француските Алпи, јавуваат светските медиуми. Се верува дека токму тоа е причината зошто авионот на Germanwings на летот од Барселона до Дизелдорф се забил во планина, при што загинаа 148 патници и членови на екипажот. Стамбена зграда на Менхетен во Њујорк делумно се срушила по експлозија. Пожарникарите успеале да го локализираат пожарот, како не би се проширил на останатите згради. Според првичните информации, околу 30 луѓе се повредени од експлозијата и уривањето на зградата, меѓу нив и 20 пожарникари, објави Њујорк Таймс. Едно лице е во критична состава. Пожарот се проширил на уште две згради, а на местото веднаш биле испратени 130 пожарникари, 30 екипи за спасување и гаснење на пожарот. На местото на несреќата биле вкупно 250 пожарникари, бидејќи постоела опасност од уривање на уште еден објект, јавуваат американски медиуми. Првиот и вториот кат од зградата се уништени, рекол еден сведок и додал дека експлозијата се случила во суши бар сместен во стамбената зграда. Експлозијата се случила на првиот кат, каде што има ресторани, салон за убавина и бутик.
Откриено е и дека Лубиц пател од депресија и од телесна исцрпеност предизвикана од стрес и фрустрација што било пречка за неговата кариера. Медиумите пишуваат дека 28-годишниот пилот се борел со емоциите и со депресијата во која паднал по пропаднатата љубовна врска. Се верува дека токму тоа е причината зошто авионот на Germanwings на летот од Барселона до Дизелдорф се забил во планина, при што загинаа 148 патници и членови на екипажот, пишува британски Daily Mail. Новата теорија за причините за несреќата се појави неколку часа откако полицијата објави дека дошла до значајно откритие за време на 4-часовниот претрес на станот на Лубиц. Од друга страна, родителите на копилотот Андреас Лубиц, кој е осомничен дека намерно е предизвикал смртта на 150 лица, дознале за неговата улога во несреќата кратко пред истражните органи да ја објава таа информација пред целиот свет. Кога истражителите ги довели на местото на несреќата, ги одвоиле од другите роднини на настраданите и ги предали на полицијата на испрашување. Според изјавите на сведоците, веста ги шокирала. Објавен јавниот повик од ИПАРД програмата за земјоделците. По јавниот повик сите заинтересирани можат да аплицираат за модернизација и инвестиции во земјоделските стопанства, маркетинг и преработка на земјоделските производи и рибни производи, производство на месо и млечни производи и селскиот туризам. Аплицирањето е бесплатно во сите подрачни канцеларии на Агенцијата за поттикнување на земјоделството и рурален развој. Во Службен весник на Република Македонија објавен јавниот повик од ИПАРД програмата за земјоделците. Заинтересираните регистрирани земјоделци може да аплицираат од три мерки, и тоа мерката 101, 103 и 302, кои се водат во единствениот регистар и кои ги исполнуваат сите услови. Мерката 101 е модернизација и инвестиции во земјоделските стопанства со надоградба на стандардите на Европската унија, а тука спаѓаат лозарството, овоштарството, градинарството, примарно производство на сурово млеко и од дување на животни и живина на месо. Мерката 103 е маркетинг и преработка на земјоделските производи и рибни производи, се со цел преструктурирање и надоградба на стандардите на Европската унија, а тоа значи отворење на мини фабрики за производство и преработка на овошје и зеленчук, за производство на вино, како и за месо и млечни производи. Во мерката 302 може да аплицираат сите кои се занимаваат со селскиот туризам, а тука се опфатени и занаетчиите во оваа мерка и може да конкурираат за некои од нивните занаати. Може да аплицираат сите индивидуални земјоделци кои се регистрирани во единствениот регистар и си имаат свој идентификационен број. Може да аплицираат сите индивидуални земјоделски производители кои што се запишани во единствениот регистар на земјоделски производи и се запишани во тој ЕРЗС и си имаат свој идентификационен број, односно каде што земјоделството и основна дејност му е или како дополнителна дејност. Исто така индивидуални земјоделски производители кои што се регистрирани според законот за вршење на земјоделска дејност преку ПИОМ. Финансирањето од оваа програма оди со кофинансирање и почнува од 50%, а доколку земјоделецот е млад од 18 до 40 години, овој процент се зголемува и ако инвестицијата е во рурално подрачје, тогаш имаме до 65%, 60% доколку инвестицијата се наоѓа во ридско планинско подрачје, а 75% кога станува збор за критични подрачја каде што има поплави, тука може да аплицираат од Пелагонискиот регион. Апелирам до сите заинтересирани земјоделски производители да дојдат, да се информираат и да конкурираат по овие ИПАРД средства што ги нуди владата на Република Македонија за да си ја обноват нивната механизација, да си набават нови трактори, да си ги обноват нивните овошни лозови насади за да можат понатака да имаат профитабилно земјоделско производство. За аплицирање на овие средства треба да се има минимум и максимум површина, како и одредена бројка на грла говеда. За аплицирање на овие документи е бесплатно во сите подрачни канцеларии на Агенцијата за поттикнување на земјоделството и рурален развој. Откако вашето дете ќе научи да фаќа предмети, па се некаде додека да наполни 4 до 5 години, треба да внимавате на опасноста од задушување. Децата имаат тенденција да истражуваат со тоа што предметите ги ставаат во уста, но исто така опасноста од задушување се јавува и заради тоа што тие се уште не знаат како треба да се користат играчките и кои играчки треба да се користат, како и заради тоа што имаат тесни дишни патишта кои лесно можат да се блокираат, а воено не можат силно да искашлаат за да го исфрлат страното тело.
На пазарот секојдневно се појавуваат нови и интересни играчки кои би биле одлична забава за децата од различни возрасти. Но при изборот морате да бидете многу внимателни. Некои од нив се опасни од едноставна причина, поради ситните делови кои можат да предизвикаат задушување. Директорката на Централната градинка во Охрид, Розе Костеска, вели дека ситните играчки и предмети се особено опасни за децата до 3 годишна возраст, кои се уште немаат развиено мислење како треба да се користат играчките и кои играчки треба да се користат. Бидејќи често пати ни се случува производителите на играчки да назначи на етикетата на пакувањето на играчката да не се употребува до 3 годишна возраст, но кога бидејќи тоа и со ситни буквички напишано, родителите некогаш ќе го забележат, некогаш не, но сепак заштитата на децата е одговорност на родителите, исто така и на вработените во градинките. Костеска нагласува дека за децата до 3 годишна возраст препорачливи се меки плишани играчки, поголеми коцки, сликовници со што потврди корици и страници, бидејќи децата се љубопитни и во процесот на спознавање на светот, тие она што го гледаат сакаат и да го допрат и да го стават во устата. Таа апелира до родителите да избегнуваат и облека со ситни петлици. Со цел да ги избегнеме тие последици, кои што патова се знат последиците од сето тоа, препорачуваме до родителите исто така и при изборот на вработените во градинка многу да се внимава на овој деталј, како би ги заштитили децата, а би се заштитили и себе си од голем број на трауми понатака. За физичкиот развој на децата и ситната моторика препорачливо е да се користи пластелинот, но секако да се внимава при изборот на боички, на ситни предмети како режалки, а особено на гумите кои заради формата, обликот и мекоста, детето често ги гризи. При употребата на сите овие реквизити неопходно е присуството на родителот. Јеменскиот председател престојува во Ријад, додека Саудиска Арабија продолжува со воздушните напади врз позициите на шиитските бунтовници во неговата земја. Јеменската влада не може да се справи со проблематичните бунтовнички области, што ја принудува соседна Саудиска Арабија, која е членка на ОПЕК, да ги нападне самостојно бунтовничките позиции. Според официјалните податоци, Јемен е 39-ти по големина производител на нафта во светот, со само 133.000 барели дневно. Председателот на Јемен, Абед Рабо Мансур Хади, престојува во Ријад додека Саудиска Аравија продолжува со воздушните напади врз позициите на шиитските бунтовници во неговата земја, јавува BBC. Саудиски официјални лица потврдуваат дека Мансур Хади допатувал во главниот град на Саудиска Аравија на пропатување за Египет, каде што како легитимен председател ќе учествува на дводневниот самит на Арабската лига. Ова е прва потврда за местото каде што се наоѓа јеменскиот председател од средата кога саудиски власти почнаа воздушни удари врз позициите на хутите во Јемен со цел да се одбрани легитимната влада на председателот. САД потврдија дека дава логистичка и безбедносна поддршка на Ријад додека владата во Техеран бара итно сопирање на саудиските воздушни удари затоа што тие го нарушуваат суверенитетот на Јемен. Саудиска Арабија соопшти дека нема непосредни планови за започнување копнена операција во Јемен, но дека незините сили и силите на сојузниците се подготвени да го сторат тоа ако е потребно. Иако државата Јемен поседува едва 0,2% од глобалниот пазар на нафта, таа е центар на светската трговија со црното злато. Јемен сепак има еден голем проблем – бунтовниците во земјата. Денеска е 27. март, меѓународен ден на театарот. Народниот театар од Охрид го чествува овој ден со богата програма. По плането беше представена работата на детското драмско студио преку јавна презентација, а се одигра и детската представа «Свињерот» од Ханс Христијан Андерсен. Во програмата е и представата «Детектор за лаги», како и свечен коктел на кој ќе се обрати раководителот на театарот Горан Стојановски. Народниот театар од Охрид оваа година со богата програма го одбележува Меѓународниот ден на театарот. Секоја година познат уметник опатува посебна порака за Меѓународниот ден на театарот, кој што се одбележува на 27. март. Првата меѓународна порака е напишана од Жан Кокто во 1962 година. Народниот театар од Охрид го чествува овој ден со богата програма. Во 12 часот беше представена работата на детското драмско студио преку јавна презентација, а во 13 часот се одигра детската представа «Свињерот» од Ханс Христијан Андерсен во режија на Ѓорги Ризовски, на која влезот беше бесплатен. Популарната представа «Детектор за лаги» од Василиј Сигарев, а во режија на Нинат Витанов, за симболична цена од само 50 денари ке се одигра во Народниот театар со почеток во 20 часот.
Во вечерните часови ќе се одржи свечен коктел, на кој пред присутните ќе се обрати раководителот на театарот Горан Стојановски и ќе се читаат светската и македонската порака по повод денот на театарот. Пораката за 2015 година е од полскиот режисер Кшиштоф Варликовски, а македонската од режисерката Нила Витошевик. Љубителите и создавачите на театарската уметност низ целиот свет денес го одбележуваат светскиот ден на театарот. Датумот 27 март е избран од страна на меѓународниот театарски институт во 1962 година и денес се одбележува во повеќе од 100 земји. Во 1997 година и македонскиот народен театар се приклучи кон одбележување на светскиот ден на театарот и секоја година избира по една личност која пишува национална порака. Годинава режисерката Нила Витошевич беше избрана да ја напише македонската порака по тој повод. Театарот во кој што верувам од секогаш бил и ќе остане поле за жестока дебата на проблемите во општеството. Тој треба да биде радикален во ставовите и критичен во мислата, да создава светови и да нуди решенија. Треба да открива вистината, да ги коментира и истакнува девијациите на општествениот систем. Тој треба да представува слободна зона во која вирее креативноста и иновативноста. Театарот треба го одслика скриеното, вистинско лице на светот и да ја црпи инспирацијата од него, овозможувајќи му да се спознае и да ги редефинира своите вредности, напишала во својата порака Витошевич. Режисерката во продолжение пишува: «Во време на обштествена криза, театарот мора да ги препознае и демистифицира страните на конфликтот, да се обиде да разоткрие што лежи длабоко во сршта на мрачните задкулисните игри и да ја привлече кон себе некорумпираната, интелектуална сила на современото граѓанско обштество во кое екзистира. Во такво време, тој несомнено мора да биде најстрогиот аналитичар и катализатор на прогресивните идеи. На тој начин, театарот повторно ќе стане она уметнички и обштествено значено критично, будно око за девијациите во обштеството. Тој повторно ќе се воздигне како уметност, која не е веќе само индустрија за забава или уметност по нарачка, туку медиум кој суштински го потикнува поединецот на контемплација за современиот живот и обштеството во кое живееме. Мојот театар е оној кој ми предизвикува немир, кој ми го пореметува сонот, кој ме носи во непознатото, кој верува во невозможното и ги отвара вратите на вистината. Тоа е театарот кој е и слуга, но и учител на публиката, и слуга, но и господар на слободата. Добре дојдовте во мојата, нашата, слободна театарска зона. Нека ви е среќен денот на театарот, се вели во дел од македонската порака која напиша режисерката Нила Витошевич. Со цел запознавање со ризиците и можностите од мозочен удар, синоќа во библиотеката Григор Прличев, женскиот центар Бисера организираше предавање, кое го водеше специјалист невролог Маја Божиновска-Смичевска. Таа нагласи дека мозочниот удар е трета причина за смртност во светот. Мозочниот удар ги напаѓа се повеќе и луѓето од помладата возрастна група, покажуваат најновите истражувања. Иако и понатаму тоа е примарно болест на постарите од 60 години, сепак изненадувачки е висок процентот на помладите пациенти кои доживуваат удар. И ваквиот тренд е се поизразен, предупредува доктор Маја Божиновска-Смичевска, специјалист невролог. Најмладиот случај во Македонија минатата година, може да знаевте, беше 10 месечно бебе, значи мозочниот удар никого не исклучува. Во однос на нашата држава, инциденцата, односно бројот на новонастанати случаи годишно, во Македонија е околу 300, а превалентата, вкупниот број на пациенти со мозочен удар е околу 800. Божиновска Смичевска потенцира дека најважно е да се препознаат симптомите на мозочниот удар за да може навремено да се реагира. Таа додава дека најчести симптоми се слабост и искривување на едната страна на телото, отежнат говор и нарушување на видот. Неврологот Смичевска меѓу другото напоменува дека од пред некое време започна да се применува терапија со тромболиза која го намалува ризикот за инвалидитет за 30%. Во Македонија се сега формирани центри за лекување на мозочниот удар. Во Охрид нема да го имаме поради недостаток на кадри. Најблискиот до нас ќе биде во Битола. Меѓутоа, единствениот услов е пациентот да стигне до тој центар во првите 3 часа од мозочниот удар во некои услови под одредени специфични состојби и до 4,5 сати од почетокот на симптомите на мозочниот удар. Божиновска Смичевска истакнува дека во однос на превенцијата постојат два типа, односно примарна и секундарна превенција. Со цел запознавање со оваа болест се одржа предавање организирано од страна на женскиот центар Бисера. Денеска во регионов нестабилното време со врнежи од дожд и ветровита.
Нестабилното време проследено со врнежи од дожд ке го имаме уште утре. Од недела следува постепено стабилизирање на временските услови. Минималните температури ќе се движат од 1 до 8 степени, а максималните дневни температури ќе достигнат до 4, односно до 13 степени. Стабилно време ќе имаме и во понеделник. Во вторник во Македонија ќе биде претежно сончево со локална облачност и топла. Температурите ќе бидат во пораст. На УДВА телевизија следува метеа. Почитувани, на УДВА го следевте првиот дневник. Останете на оваа фреквенција. Имајте пријатно попладне со програмата на телевизија УДВА.